Любителите на филмската уметност во Кочан имаат ретка можност да проследат ревија на руски филмови, што ќе се прикажуваат во Центарот за култура Бели Мугри. Проекциите ќе започнат на почетокот на ноември. Станува збор за филмови режирани од Карен Шахназаров. Ова ревена филмове е во соработка, прикажувањето на ревијата е во соработка со Филмскиот фонд на Република Македонија. Значи, постојано тие ни нудат, односно сервираат можности, значи, за да можеме да прикажуваме странски филми, значи, тие се земат својата обврска, значи, околу превод, околу титлување, околу се уште немаме синхронизирани, веројатно може би близки не ќе добиеме и некои синхронизирани филмови, ама пред се се надевам дека тоа ќе бидат детски филмови кои ќе бидат по достапни за децата. Значи, тоа са 6 филмови кои ќе бидат во 6 дена, значи ќе почнеме од 6-ти, ќе завршиме во на 12-ти, почетокот е 20 часот. За сега се уште не е прецизирано дали ќе се наплатуваат влезници или влезот во Центарот за култура ќе биде бесплатен. Во моментот во Бели Мугри се прикажува македонскиот филм Балканот не е мртов, особа за пијано. Граѓаните на Кочан имаат можност да го погледнат и овој филм кој го отвори минатогодишното издание на фестивалот Бракја Манаки, а се прикажува меѓу првите градови во Македонија. Сезето бен за ние за право да го прикажуваме во 5 дена, зависи од проценката нели, на куќата кој го прикажува, значи вообичаено кај некој од колегите е по 3 или 4 дена, значи ние сезетовме да биде тоа 5 дена со можност оние што нема да можат првиот или вториот ден да го гледат или третиот, за да можат за да го видат што повеќе граѓани на Кочани пошироко. Иако ќе кажам дека вообичаено ќе нас вторник и среда некако не е ден за посета на културен настан, сепак ние сме задоволни. Значи некаде првата и втората вечер некаде имаме околу по 4-45, некаде околу 45 гледачи имаме, ние сме задоволни. Стојменов смета дека не може да се очекува посетеност на филмските проекции како порано, но ги повикува љубителите на филмската уметност да дојдат во Центарот за култура, кој се обидува да створи коректни услови во салата како затоплување и слично. Паралелно во Бели Мугри се поставува нова театарска представа за возрастни, а тече и литературниот конкурс по повод годишнината од издавањето на антологиската збирка на Кочорацин, чиј наслов како име го носи оваа културна институција. Намерата е конкурсот да стане традиционален.